Денеска се започнува со интензивно работење на проектот за уредување и завршување на булеварот Партизанска. Самиот проект предвидува промена на водната инфраструктура на главни водоводни и канализациони линии, со што ќе се реши долгогодишниот проблем на граѓаните од оваа населба, посочи градоначалникот Иван Јорданов. Транзитни линии, со што освен сообраќајно ќе се уреди и подземно она кое што со годините наназад создаваше проблеми. Булеварот предвидува четири сообраќајни ленти, велосипедска лента, пешачка лента, разделно зеленило, целосно осветлување на овој потек кој што досега беше неуреден и небезбеден. Старото нервно оделение кое што времено се користеше за домување на жители, луѓе кои што немаа уредено домување, ќе биде практично овозможено во иднина да биде зона за домување, за изградба на стамбени единици. Градоначалникот посочи дека потоа следува проект кој што ги опфаќа населбите 8 Ноември и населба Баби. Во следниот период најави изградба на мегапарк кој што се надева дека ќе има голема посетеност. Еднаш под булеварот Партизанска, на потегот од населбата 8 Ноември до населбата Баби, поврзано со велосипедска пешачката патека покрај река Брегалница, ќе се изгради и еден мега парк со различни содржини кои што верувам дека ќе биде користен од сите жители на нашиот град. Сите овие проекти предвидуваат градот Штип да добие урбан изглед, каде истовремено ќе се решаваат долгогодишните проблеми на штипјани.